Веднаш по Илинденското празнување, односно од 3 август, во Струмица стартува 6-то издание на Струмица Open Fest, кој што ќе биде до 13 август. Според организаторите на ова 6-то издание на Струмица Open Fest ќе бидат реализирани 15 културни настани, но и 20 на концерти. Еден од концертите ќе биде и концерт со гитара. Во вестите на Канал ВИС, магистар Васко Пиличев, бидејќи започнува во рамките на Струмица Open Fest и летната школа за гитара. Господине Пиличев, добре дојдовте во вестите на Канал ВИС. Мислам дека ова е 4-та година, ако не се лажам, коригирајте ме, дека во рамките на Струмица Open Fest има и летна школа за гитара. Како дојдовте до таа идеја и дали Струмица Open Fest на некој начин придонесува за афирмација на гитарата како инструмент? Благодарам најпрвен за поканата, поздрав до гледачите на вестите. Идејата мене ми се роди малку дури пред да почне организацијата на Струмица Open фестивалот, меѓутоа јас сакав да биде самостоен настан како еден вид дури и надпревар за гитара и сакав да биде некаде во мај месец. Меѓутоа, од кога започна Струмица Open фестивалот, седнавме со луѓето од организацијата и се договоривме да го вметнеме во рамките на Струмица Open фестивал. Ако се сеќавате, првите 2 години беа само 3 вечери. Од третата година практично почна да се организираат тие 10 дневни настани и таму и тој настан започна да се организира. А за афирмацијата, навистина помага за афирмацијата на гитарата. Јас сум навистина среќен што е тоа така, бидејќи се поголем број млади луѓе сакат да се занимаваат со гитара, се повеќе ги заинтересирува, а за тоа секако има влијание и овој настан. Мислам дека оваа година, рековме четврти поред летна школа, за прв пат, ако не се лажам, годинава заедно во оваа летна школа магистар Васко Пиличев и Владко Стефановски, или? Така е, да. За прв пат доаѓа Владко Стефановски, инаку концептот на летната школа за гитара е секоја година ист, односно 3 дена трае, како што рековте, од 4 до 6. На 6 или последниот ден има завршен концерт на учесниците од летната школа на кој им се доделуваат дипломи и оние како да кажем, не најдобрите, меѓутоа најпрофесионалните учесници свират на завршниот концерт. Тоа е некаде околу 13-14 точки ќе има ова година, а учесници има преку 60 пријавено до сега. А тоа што Владко Стефановски ова година е наш гостин, тоа е навистина еден плюс за овој настан, една голема афирмација за самиот настан и сите пријавени учесници на некој начин се многу задоволни што ова година ќе можат да бидат присутни на предавањето на Владко Стефановски. Инаку тоа е замислено тој да држи предавање од 1 час. Значи не индивидуални часови, нели како што ќе имаме претходните 2 дена, бидејќи невозможно е на 50 луѓе да држат индивидуален час во еден ден. Меѓутоа, неговите предавања се секогаш интересни, привлекуваат огромно внимание. Еве јас на пример имам и луѓе кои не се гитаристи, меѓутоа сакат да дојдат на тоа предавање што навистина е убаво да се доживее. Пиличев, нели ве заплашува таа бројка од 50 деца кои што би сакале да бидат дел од таа летна школа? Сепак кога станува збор за инструментите и ваква огромна бројка за еден краток временски интервал, сепак треба да го дадете максимумот од ваша страна. Така е. Воопшто не ме заплашува. Јас сум колку е поголема бројката, толку сум посреќен, бидејќи интересот, како што рековме порано, интересот за гитарата станува се поголем и на мене тоа ми е навистина огромно задоволство. Инаку да споменам, настанот се вика летна школа за гитара, меѓутоа реално за 3 дена не може никој да научи гитара. Замислата е друга, целта е друга. Дружбата, на крајот на краишта, ако сакате, има многу деца од други градови да го разгледат градот. Јас се трудам да видам тоа на што помал трошок да имат тие деца што идат од страна. Се трудам да најдам мои ученици каде што ќе спијат тие деца.
Учеството е секако бесплатно. Така, но во секој случај таа бројка носи впрочем и нови одговорност. пријателства, и И одговорноста секако. Пријателства, размена на искуства, иако се сепак апсолутно. млади деца, но во секој случај кога се со гитарите, може и да освират по нешто заеднички. Дали се претежно млади, односно деца, која возраст се овие што се пријавени на летна школа? Навистина добро прашање е тоа. Има деца од 4 години па до 45-6 Значи години. не се само деца. Не се само деца, меѓутоа и друго нешто сакам да кажам. Тоа е летна школа за аматери, полупрофесионалци и професионалци. Бидејќи имаме пријавено деца кои што свират само еден месец. Меѓутоа има пријавени студенти по гитара. Значи навистина од 0 до 100, ако може така да се каже, нели некоја скала, и тоа е плюс како плюс на овој настан, бидејќи не е таргетот само на професионалци, не е таргетот само на аматери, буквално на сите кои... На некој начин приближување на гитарата Апсолутно. како музички инструмент до поширокиот аудиториум, односно сите оние кои што сакаат да бидат со музиката. Немаме многу време, 6 ќе биде оној завршен, ајде би рекол концерт или како? Баш така е. 6 е и главниот ден, да го кажем, бидејќи Владко ни доаѓа на 6. Како што реков, тој ќе одржа предавање еден час и вечерта од 21 часот во амфитеатарот е завршниот концерт на кој што ќе бидат доделени дипломите на сите учесници и ќе има една прекрасна музичка вечер, каде што претпоставам сите ќе бидат задоволни, бидејќи, да најавам, ќе има секаков вид на музика, не само класична музика. Класична музика ќе свират, да кажеме, професионалците, студентите, средношколците. Значи ќе има и рок, и поп, па и народно. Баш така, ќе има и поп, и ју, и филмска музика, и ќе биде навистина убаво. Значи ова нека биде покана до сите љубители. Струмица Open Fest стартува на 3, а на 6 во амфитеатарот 21 часот. Од 21 часот за сите оние кои што сакаат да уживаат во звуците на гитарата, нека повелат во амфитеатарот. Магистер Пиличев, јас ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал Вис. Ви благодарам на поканата. А само за потсетување дека во текот на вчерашниот ден проектниот тим на Струмица Open Фестивалот заедно со вршителот на должноста градоначалник на Струмица Костадин Костадинов ја одржа координативната средба за 6-то издание на фестивалот. На средбата присуствува повеќе представници. Од Сдруженијето Културен забавен живот ја посечува потребата за максимална професионалност и координираност на сите институции. Струмица Open Фестивалот, како што најавивме, стартува на 3 август, ќе трае до 13, ќе се реализира на 6 локации во градот со 15 настани и дури 20 концерти.